Почитувани граѓани, почитувани новинари, најавите на ВМРО-ДПМНЕ дека нема да го гласаат законот за одбрана е уште еден доказ за лицемерието, двојните стандарди и лажниот патриотизам на опозицијската партија. Христијан Мицковски делува против еден од најважните закони поврзани со усогласувањето со НАТО стандардите. На Христијан Мицковски и пратениците на опозицијската партија не им пречи во Европската народна партија, ВМРО-ДПМНЕ да биде партија од Република Северна Македонија, ама им пречи уставното име во законот за одбрана, кој е важен за усогласување со стандардите со НАТО. Нема крај лицемерието на ВМРО-ДПМНЕ, која наводно поднесува иницијатива за предвремено ратификување на протоколот на НАТО, а потоа вели дека нема да гласа за клучниот закон врзан со НАТО. Залудни се нивните лажни изговори за деструкции што ги прават. ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски секојдневно покажуваат дека се против Европската унија и НАТО, против напредокот и интеграцијата. Веќе известно е дека стануваме 30-та земја членка на НАТО и тој успех сите го честитаа и го поздравија. Само Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ не само што не го честитаа, туку преку деструктивно однесување прават сѐ да го закочат тој процес. Мицковски е ист како Никола Груевски. Лажен патриотизам, лицемерие, деструкција, тоа е моменталната понуда која што доаѓа од ВМРО-ДПМНЕ и од Христијан Мицковски. Затоа на 12 април граѓаните повторно ќе ги поразат нивните антизападни, антидржавни политики и ќе потврдат дека државата продолжува по вистинскиот, правиот пат кој води до полноправно членство во НАТО и забрзана интеграција во Европската унија. Благодарам.